На денешен ден, на 16. јуни 1943 година, пред 80 години, за време на Втората светска војна, беше извршен масакар од страна на бугарските фашисти врз 12 млади македонци од кавадаричкото село Ваташа. Најмладиот имаше 15 години. Градоначалникот Митко Јанчев и Советот на Обштина Кавадарци денеска ќе одржат свечена академија по повод 80 години од стрелањето на младинците. На настанот присуствуваше и лидерот на опозиција Христијан Мицкоски. Од Кавадарци известува Андријана Лазова. Андријана, добро утро. Повели со информациите. Добро утро, Бубе. Најпрво да кажам дека се наоѓаме токму на местото каде што на точно пред точно 80 години овде во Ваташе, на ова место каде што во моментов се вклучуваме, бил извршен еден од најкрвавите или можеби најкрвавиот масакар или злочин за време на Втората светска војна во Македонија. Но денеска 80 години потоа, веројатно сите овие луѓе кои што дојдоа на организираниот настан или одбележување вањето на овој јубилеј се срекни што конечно овие 12 младенци кои што биле убиени од бугарската војска на 16. јуни 43 година, тие денеска конечно добија овде и пристојни бисти, 12 точно на број со име и презиме, токму зад мене овие кои што ги гледате. Денешниот настан започна и со положување цвеќе на споменикот на истото место, како што кажа, каде што се случил овој крвав настан во 43-та година, а после положувањето на цвеќето од страна и на општината, на пратеничките групи, бројни и вон парламентарни групи од Македонија, но и граѓани од Кавадарци, од Ваташа и секако најважно семејствата кои што се уште сведочат и говорат за се тоа што се случувало пред 80 години и она што од колено на колено предпоставувам дека и во наредните години ќе се раскажува, една навистина потресна и емотивна приказна која што до ден денеска се раскажува, како што велат и тие овде што присуствуваат, како вчера да било се уште, тие зборови кои што се кажуваат за тој ден се навистина потресителни. Овде има стотици граѓани на местото каде што се организираше овој настан, освен бистите кои што се изработени и би рекла брзо откако беа најавени, веќе поставени и свечено на овој ден и отворени од одбележани секако на 80 годишнината, освен овие бисти, има и нова спомен соба, конечно после 80 години, ова место за секој кој што ќе дојде во Ваташе или во Кавадарци да се подсети и како што велат и политичарите кои што дадоа денеска изјави, никогаш да не се заборави. Пред 50 минути даде изјава и градоначалникот на Кавадарци и неговиот гостин председателот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицкоски. Во продолжение да ги чуеме неговите пораки. Овие 12 младенци се убиени од страна на бугарскиот фашистички окупатор за време на Втората светска војна. И тоа е чин кој што треба сите да набедиме. Тоа е чин кој што не треба никогаш да го заборавиме. Јас сум свесен дека денеска голем дел од луѓето кои што се активни на политичката сцена во лов на собствена политичка кариера и ден повеќе да бидат активни во политиката, подготвени се дури и ваквите моменти да ги заборават, да ги избрусат. Како што тоа го правеа многу пати во минатото со брусење на некои други хералдички знаци кои што се дел од македонското минато. Но меморијата на овие луѓе никој не може да ја избруси. Таа е вечна и таа се пренесува од колено на колено, од баба на внук, од генерација на генерација. Фактот еден, а тоа е дека бугарскиот фашистички окупатор стрелаше овде во Ваташа 12 младенци. 80 години од зверското стрелање на 12 деца, токму тука на ова место, Мокриште, од бугарскиот окупатор, на зверски свиреп начин беа убиени 12 деца. Во нивна чест и во јубилејните 80 години од стрелањето, Обштина Кавадарци, заедно со Совет на Обштина Кавадарци, во програма изготви 12 бисти, кои што денеска беа свечено отворени. Исто така се отвори и спомен соба во чест на децата, кои што беа стрелани 1943 година на 16. јуни. Спомен собата има повеќе намени,
намени на животот на децата. Денеска гордост е да се дел од Ваташа, гордост е да се дел од Кавадарци, за тоа што овие деца подале животот за слободата на Република Македонија. Тука заедно со Ваташани, со Кавадарачани, со повеќе нашите пријатели и со политичките партии заедно да го прославиме овој ден, за да ја градиме иднината врзостова на минатото и да се темелиме на она што значи 80 години од зверското стрелање на овие 12 младинци. Так, Бубе, во моментов трае културно-уметничкиот дел овде организиран од Општина Кавадарци, а потоа и најверојатно повторно ќе биде изведена исто како и синоќа во Домот на културата во Кавадарци. Повторно се очекува денеска да има изведба на песната «Ми заплакало селото Ваташај» и «Цветови» од Славко Јаневски, изведба од Игор Джамбазов, Андријана Јаневска и Катерина Танева, нешто што е прекрасно да се чуе, односно преку песна да се раскаже она што се случило тој ден пред точно 80 години. Инаку, она што го кажувале пред 30-тина години, зашто постои видеозапис од една од присутните на овој крвав чин, односно една од четирите девојчиња која што присуствувала овде кога биле стрелани 12 младинци, тие биле донесени на ова место, им било кажано дека ке ги сликаат, дека ке ги фотографираат, но сепак биле убиени, а потоа и биле исечени на парчења според она што тие го кажуваат, а сето тоа четирите девојчиња кои што биле присутни го гледале под закана дека не смеат да заплачат, а им било кажано дека биле поштедени тие четири девојчиња од смрт во име на, во чест на роденденот на престолонаследникот на цар Борис III, односно неговиот син, на кој што практично на овој ден му било и роденден. Накратко, тоа е приказната која што е раскажуваат и живите роднини на овие 12 младинци. Ние ќе се обидеме да поразговараме со нив и секако целосната слика ќе пренесеме во вестите во 15 часот. За крај само да кажам дека се работи за 12 деца на возраст од 15 до 27 години. Адријана, ти благодарам за тоа што потсети на приказната од пред 80 години и те очекуваме со деталите во вестите во 15. Ти благодарам за ова вклучување.